Над 21.000 разновидни петарди и други видови пиротехнички средства запленила полицијата во рамките на активностите за справување со нивната нелегална продажба. Полициски службеници на Секторот за внатрешни работи Тетово минатата и оваа недела спроведоа неколку одделни контроли. Речиси половина од запленетото, близу 11.000 петарди, биле пронајдени и одземени вчера во продавница за сувенири лоцирана на улица Маршал Тито во Тетово. Сопственикот на продавницата, кој е од Џепчиште, приведен е во полициската станица во Тетово и по целосното расветлување на сите поединости поврзани со случајот, против него ќе биде поднесена соодветна пријава. Од Секторот за внатрешни работи соопштија дека со вакви или слични активности ќе продолжат и наредните денови, при што посебно ќе бидат контролирани неколку локации во градот каде најчесто се нуди разновидна пиротехника. Од Секторот за внатрешни работи Тетово уште еднаш апелираат до граѓаните да се воздржат од набавување, продавање и активирање петарди и други пиротехнички средства и потсетуваат дека глобите за овој вид прекршок се движат од 200 до 500 евра во денарска противредност. Зависно од количините и други околности, продавањето пиротехника може да биде санкционирано и кривично.